Во работна посета на општина Виница беше министерот за локална самоуправа Златко Перински, во рамки на иницијативата „Каде што срцето е дома“. Притоа се сретна со градоначалникот Митко Костадиновски и со претставници од локалните институции и од општинската администрација. Во рамки на посетата министерот направи увид во комплетирањето на проектот за уредување на кејот на Градешка река во Виница. Најави и понатамошна поддршка од државниот буџет за други инфраструктурни зафати. Имавме прилика денес да отворено поразговараме со градоначалникот на општина Виница, секако ја искористивме приликата и да отворено поразговараме и со советниците во рамки на Советот на општина Виница. Ги слушнавме приоритетите кои што ги имаат детерминирани како локална самоуправа. Од наша страна беа објаснети сите оние тековни проекти кои што Министерството за локална самоуправа во периодот ќе ги спроведува, со посебен фокус на ресурсниот центар, кој што како проект веќе во понеделник на 24.11. е предвиден киков настанот и веќе ресурсниот центар како проект станува една, со своите активности се практично си ги презентира и почнува поефикасно и поефективно да ги спроведува зададените цели, се со цел да им помогне на локалните самоуправи и на градоначалниците, поготово во делот на транзиција на власт, да им го даде она потребно знаење кое им е неопходно. Оваа влада, ќе потсетам само преку првиот и вториот јавен повик, дека само за општина Виница одвои близу 160 милиони денари за реализација на 15 инфраструктурни проекти и тука не застануваме. Разговаравме веќе со градоначалникот, за 26 имаме предвидено нови активности во дел на креирање на нови проектни документации и веќе од 2027 ќе наоѓаме начини за истите тие проектни документации се финансираат за да се реализираат и на проектна основа. Градоначалникот Костадиновски нагласи дека проектот за уредување на кејот на Градечка река е во напредна фаза. Со тоа граѓаните ќе добијат уредено место за прошетка и рекреација. Проектот „Да ја поканиме природата во нашите градови“ се имплементира во општина Виница преку програмата за меѓународна соработка во партнерството со збратимената општина Банско од Република Бугарија. Проектот се реализира во времетраење од 30 месеци, од 1.7.2024 до 1.1.2027. Вкупниот буџет на општина Виница изнесува 300.743 евра. Предвидено е уредување на просторот помеѓу Градешка река и улицата Кеј 30 август, и тоа со изградба на пешачка патека со декатон, поставување на урбана опрема, клупи за седење и канти за отпадоци, поставување на електрично осветлување, засадување на нови дрвја и тревна површина. Во моментот градежните активности се реализираат според предвидената динамика. Избран економски оператор е фирмата Стоименов Доел Кочани, вредноста на договорот изнесува 221.000 евра, со вклучен ДДВ. Во рамки на престојот во Виница, министерот за локална самоуправа го посети и музеот Теракота. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.